Добро вечер со кот. Какви очи имаат инсектите? Која песна на Константин Миладинов е рефлексивна? Како големата разлика во имотната состојба се одразува на животните стилови на поединци? Ова не се прашање за квиз, туку се прашања за македонските ученици, затоа што се дел од екстерното тестирање кое го спроведува Министерството за образование. Министерството им фрли ракавица и на учениците и на професорите. Сега се сите на тест. Меѓутоа, ова отвори и многу дилеми. Например, зашто во предметот граѓанско општество за 8 одделение има некои чудни прашања? Како е направен учебникот? Или зошто учениците кои се подготвуваат утре задутре да бидат готвачи, треба да имаат прашања по предметот психологија? Ваквите прашања сакавме да им ги поставиме и на министрите, и на оние што ги составувале прашањата во Министерството за образование, но не одбија. Имале многу работа заради екстерното тестирање. Миомир Серафиновиќ ги извлече најинтересните, најнезгодните, најнелогичните прашања од екстерното тестирање. Како е пак и во другите земји? Гледајте во следните минути. Одбројувањето полека тече до конечниот ден за екстерно тестирање. Илјадници ученици од 4-то одделение до 3-та година средно ќе мора да се соочат со овој предизвик. Предизвик кој без разлика на сите последици од тестот ќе има еден сигурен резултат, а тоа е да се дувне правото од учебниците. На пауза за мал одмор група средношколци стоја пред нивното училиште, угостителското. Таму заминавме за да видиме како оди проучувањето на прашањата за екстерно тестирање. Веќе десетина дена прашањата се јавни на интернет, но од одговорите на средношколците, заклучокот е дека најголем дел од идните угостители се уште не ги разгледале, затоа што има премногу прашања по 10 предмети, од кои дополнително ќе се изберат само 2 за полагање. И средношколците главно одлучиле да почекаат и да видат кои предмети ќе им се паднат, па тоа да го учат. Во ова училиште кое стручно учат и заготвачи, оние кои во овој образовен профил сега се 3-та година, како стручен го имаат добиено предметот психологија. Втор избор за стручен предмет е менеджмент и бизнис. Остатокот заведен како основно образование за готвачи се или странски јазици или математика. Маглата која се дигна околу екстерното тестирање пробавме да ја разбиеме во оваа зграда на поранешната НИП Нова Македонија. Тука се наоѓа Министерството за образование, преку кое се стига и до надлежните за прашањата од екстерно, Државниот испитен центар и Центарот за стручно образование и обука. Го упативме повикот со цел да ги чуеме објаснувањата за оваа реформа, но истовремено и да слушнеме дали функционерите и директорите ги знаат одговорите на прашањата кои ги наменија на учениците. На посебен интернет сајт се поставени сите прашања кои надлежните ги предвиделе. Станува збор за океан од илјадници прашања, по десетина предмети за секоја година или одделение. Кога простум ќе се фрли поглед на прашањата, ми остана само да утврдам дека за сите одговори е потребен обемен и полн со информации мозок, но и купишта книги за да се провери дали се точни одговорите. Секако нема сите прашања да се паднат, ниту пак сите предмети, но објавувањето на прашањата на интернет предизвика притисок и чувство дека се нема време се да се научи, повтори или најде соодветен одговор. Освен некоја емотивна порака на Facebook од страна на незадоволен професор за концептот со екстерното тестирање, молчаливи беа и наставниците. Па додека го чекавме одговорот од надлежните во НИПот, заминавме во уште едно скопско училиште, гимназијата Никола Карев. И таму учениците не беа расположени за изјави. Оправдувањето беше дека не ги виделе прашањата, иако некои со израз на незадоволство на лицето објаснуваа дека налетале на прашања кои се уште не ги поминале на часовите. Сретнавме момче кое завршува 3-та година. Во ранецот имаше книгата Вовед во правото, еден од предметите кој може да му се падне на екстерно. Првото прашање од многуте кои ги има за овој предмет е кои се двете противречни тенденции кои се појавуваат во политичките процеси. Тоа не го знам. Тоа мислам не го учевме се уште, тоа на крај не од книгата. А второто? Лицето АА од денот на изборите гласало наместо својата супруга Б.
со од А со тоа лицето и прекршува правата, бидејќи не сме наклашени да гласа за друго лице. Секој човек треба да се гласа сам од себе си. Одговорите на момчето, признавам, ме збунија. Тестот од кој зависат и оценките на учениците и на наставниците се уште е голема мистерија за нив. Најлошо беше што прашањата кои му ги поставивме немаа прецизен одговор во интернет апликациите за екстерно. Нурнати во океанот за екстерното за 3-та година гимназија најдов конкретно прашање по македонски јазик. Која песна на Константин Миладинов е рефлексивна? Големиот поет и преродбеник, авторот на Тъга за југ. Конкретно четиво за македонски ученик. Не го барав учебникот, туку го побарав одговорот на интернет. И на два различни сајта најдов два различни одговори. На едниот стоеше дека Тъга за југ е патриотско-рефлексивна песна, а на вториот дека рефлексивни песни на помладиот Миладинов се Клетва и На срцето. Бидејќи најверојатно на тестот ќе има понудени одговори, тогаш ќе може да се избере вистинскиот, но во океанот немаше такво нешто. Се вратив уште поназад во образовниот процес, кај 600-деленците. Попис од 13 предмети, крајниот избор ќе се сведе на 2. Напорно ги листам прашањата и наоѓам две интересни парчиња. Првото е за инсектите. Какви очи имаат? Одговор кој на некои интернет енциклопедии беше: инсектите имаат прости и сложени очи. Вториот интересен предизвик за 600-деленците е прашање по англиски јазик, но поставено на македонски. По што лудуваат момчињата? Одговорот не може да го даде ниту интернетот, само учебникот по англиски јазик за 600-деление. Мируше Амети е директорка на Државниот испитен центар за образование. За 2 дена се слушнав со неа само еднаш, но на секој одбиен повик ми одговори со порака дека е на состанок. Темата на состаноците е секако наближувачкото екстерно тестирање. На крај ни пиша дека поради обврските не може да одговори на поканата на код за емисијата. Останавме без можност да дознаеме повеќе за прашањата и колку од нив директорката Амети знае. Сигурно за неја ќе беа интересни прашањата за 8 деление, за предметот граѓанско образование. Како на пример, што е тоа што го определува човекот да постапува на одреден начин, на пример да не краде, лаже и убива. Во многу од граѓанските прашања се спомнуваше животен стил, а секако најчудно ми беше зошто осмоделенците мора да учат и како ќе се одрази големата разлика во имотната состојба врз животните стилови на поединците. Одговори на вакви прашања не може да се најдат на интернет, но би требало да ги има во учебниците за граѓанско образование. Екстерното е спротивно од интерното, тестирање од надвор. Во Македонија засега е предвидено само за ученици и преку тоа и за нивните професори. Нема екстерно надворешно тестирање за администрација, политичари, директори или пратеници. Код не успеа да стигне ниту до директорот на Центарот за стручно образование и обука Зекир Зекири. Имаше и службени патувања и обврски, а не објасни како се прават прашањата за стручното средно образование. Овој вид на образование потпаѓа под Центарот. Под него се струки како готвачите, келнерите, браварите, козметичарите, економски и друг вид на техничари. Прашањата се прават според наставните програми, а не од учебниците, бидејќи за некои стручни предмети се уште нема книги, ни рече Зекири. Океанот прашања всушност произлегува од наставните програми за соодветен предмет. Никој не знае дали тие што ги составуваат ги прават прашањата од глава, од памет, како што на тестирањето ќе имаат можност да прават учениците. Или пак истите креатори на прашалниците користат наставни програми и книги, зашто тестираните средношколци немаат право при екстерното тестирање. Код се уште чекаше одговор од ресорниот министер Спиро Ристовски за изјава за емисијата. Ристовски е веќе трет министер кој се занимава со екстерното тестирање, но прв кога резултатите од тестовите ќе имаат влијание врз ученичките оценки и вреднувањето на наставничкиот кадар. Уште во времето на министерот Никола Тодоров започна проектот чија цел е да се подобри образованието и да се избегнат подарени оценки преку врски.
Проектот постојано имаше противници од наставниот кадар, од експертите, од синдикалците, дека има многу подобар начин за проверка на знаењето. Расправите околу методите не може да ја скријат сликата дека македонските ученици со секое меѓународно тестирање по математика и по читање паѓаат надолу на светските листи. Ова е графика за успехот на македонските осмоделенци по математика на тестирањата на проектот TIMSS. Средината е 500 поени, а учениците од 1999 наваму секогаш се под тој светски просек. Пред 14 години децата од Македонија по математика успеале да остварат резултат од 447 поени. Во 2003 имале 435, а падот продолжил и на последното тестирање пред 3 години, кога е постигнат најслаб резултат од 426. Тестирањето покажало дека девојчињата се многу подобри од момчињата во решавање на математичките задачи. Во математиката, македонските ученици се далеку зад шампионите од Тајван, Сингапур и Јужна Кореја. Девојчињата се подобри од македонските момчиња и во читањето, покажало друго истражување на организацијата PIRLS од 2006 година. Но и во таа категорија, македонските основци од четврто деление биле многу послаби од шампионите и се под просекот на достигнувањата во читање. Било докажано дека македонските четвртоделенци повеќе читаат за да се информираат, отколку од чиста литературна или научна потреба. Меѓу вакви показатели, екстерното тестирање го презеде Панче Кралев, кој беше министер по Тодоров. Лани беше реализирано тестирањето и покрај силните протести на учениците и молчаливата поддршка за нив од страна на професорите. Ден подоцна, Панче Кралев си поднесе оставка и не ја поврза со екстерното, а Министерството за образование го презеде Спиро Ристовски. Во меѓувреме, екстерното тестирање беше тема и за предизборна расправа за овогодинешните избори, бидејќи опозицијата ветуваше дека ќе го укине. Сега веќе е пред вратата на училниците, а министерот Ристовски во последната изјава пред 2 дена за екстерното тестирање рече дека добиле околу 1000 забелешки, но имало и многу кои не биле поврзани со прашањата. Во наредните ден-два, веројатно недела или понеделник, ќе излеземе со официјална бројка, со официјален број на пристигнати коментари по однос на прашањата за екстерното тестирање и секако по однос на нивната класификација, со оглед на тоа што, како што испоменав пред некој ден, има прашања кои што заслужуваат и треба ќе бидат земени во предвид, но има и општи коментари кои што воопшто не се однесуваат на содржината на прашањата. Прашалникот на интернет е извонреден инструмент за вежба пред учество во квиз. Има и прашања чии одговори се многу важни, како ова по вовед во право за 3-та година. Кој од наведените правни акти има најголема правна сила? И тука нема понудени одговори за средношколците, па некој може да каже дека тоа е рамковниот договор, некои дека законот има најголема правна сила, ама и книгата и правото кажуваат дека единствениот вистински одговор е Уставот, правен акт кој треба да го почитуваат и креаторите на прашањата и учениците кои ќе се потат на екстерното тестирање. Најголема бура се крена меѓу учениците и нивните родители, но и професорите негодуваат. Но кога код ги праша да се ги кажат маките пред камерите, сите беа исплашени. Никој не сакаше со лице да се покаже пред камерата. Затоа нивните ликови се замаглени во следниот прилог. Не баре се лица со заштитен идентитет. Погледнете кои се проблемите со кои што се соочуваат учениците. Екстерното образование стана главна тема на кафе муабетите помеѓу соседите. За нив дождовите биле добродојдени. Децата повеќе ќе се посветиле на учењето за екстерно. Се шегуваат родителите со децата. За нив ова тестирање е само позитивно во оној дел што ќе го повториле материјалот, бидејќи на родителската средба првично така им било кажано. Ама не останало на тоа. Оценката од екстерното го намалил успехот на оценката преку целата година. На нас ни беше објаснето дека тоа всушност нема да биде оценување на нашите деца, него на работата на наставниците. Меѓутоа не испадна така. На крајот на свидетелствата се стојат оценките и од екстерното и влијаат на успехот, значи се намалува успехот.
И еве конкретно моето дете преку целата година е скроз одлично, значи на крајот тој ден се случува и блокада. Прво кога слушнав за тоа, мислев дека ќе биде позитивно во целата ситуација, пошто сепак да се дознае да знаење на учениците, на децата е добро. Ама целосно проблемот гледано кај нас, кој што се случува наопаку, така изгледа и ова ќе излезе наопаку. Затоа што мислам дека децата некако некој набој им направија со тоа тестирање и ги ставија во некоја ситуација да учат дупло. Не сакаат да зборуваат отворено, бидејќи се плашат да не бидат погрешно разбрани, а децата да бидат со уште послаб резултат. Со децата маката ја имаат и родителите. Нервоза, убедување дека оценката ќе биде добра. Тој испаѓа како студент за испит кога се спрема. Значи, буквално цела книга треба да ја спрема и да ги знае сите прашања. Ни треба многу време за да повториме цела книга. А во меѓувреме имате и други задачи од училиште? Да, имаме многу проекти, тестови, лектири, задачи. Двете другарки заедно ги гледаа прашањата, но најтешко е што за некои прашања немале одговори. Имаше многу прашања кои не ги имаше во книгите, немаше ни од каде да ги научиме. Дури оваа година кога повторуваме со наставниците, тие ни велат да најдам некои други книги, да прашам негдека, за да можам да ви кажам кои се одговорите. По еден предмет, нема да го именувам кој, а наставничката кога ги погледнала прашањата се зачудила од каде биле измислени тие прашања кога никаде во учебникот не ги учеле тие прашања. Минатата година во последен момент предметите биле сменети, па и оценките не биле како преку целата година. До последен момент и они не им кажуваат, значи кој ученик кој предмет ќе го полага. Значи до последните 2-3 дена може да кажат еден предмет, па после менуваат други. Еве конкретно кај моето дете минатата година 3 пати му беше сменет предметот. Значи детето е во таква заблуда, значи не знае за кој предмет да се спрема. Јас добив 4 по математика и 5 по англиски. Не им било лесно ниту на наставниците и професорите, и тие навивале оценките од екстерното да ги оправдаат оценките што тие им ги дале на своите ученици. Јас ги разбирам наставниците, они си имаат друг проблем, што е нормално, кој секоја работа не сакаат јавно да зборат за нешто што им зависи работата, тоа е нормално више. Ама и они се свесни дека на некој начин за да дадат колективна оценка за сите, не може да се направи наеднаш. И мислам дека родителите не го прифаќаат баш толку. Екстерното ги исплаши и средношколците. Не сакаа ниту со скриен лик да зборуваат за предметите. Тешко им било, ама се надеваат дека ќе се смени нешто. А оние кои прозборуваа не им е јасно и прашуваат зошто се оценуваат децата и преку цела година и имаат тестови. За нив е поважно децата да учат континуирано, за да добијат навика за учење, отколку да учат напамет и по полагањето ништо да не памтат. Можеби позитивно е тоа што ќе го повторат можеби целиот материјал, нема нешто што нема да се помине, ќе се дали барем со време да им кажуваат по кој предмет кој ученик што ќе полага за да може со време да си се спрема. Не е проблем во тоа што ќе учествува на екстремното оценување, не е проблемот на самиот ден, пошто сепак тоа се деца мали, посебно основно оделение 7-6, кај што барате од нив исто колку е студент да одговара во истиот ден и што ќе се случи, дали ќе положи или нема да положи. Тоа е проблемот за мене. Ниту родителските одбори и идеи не помогнале како да се подобри овој систем и сето тоа останало само на хартија. Наставниците креваат раменици и не знаеле што да им одговорат. Кој секоја родителска или секоја школа има процент што прифаќа тоа, мислам дека бар овака од разговор со родители, со наставници, кој разговараш нормално со нив, мислам дека не го прифаќаат толку. Барат некој начин, не да не го прифаќаат одбојно за се има, да нема тестирање или нешто, него некој друг модус да се најде, за да не приметат ни наставниците, ни учениците дека е тоа направено со сила или под закана дека мора да помине или нема да помине. Општо како школа се уште мислам дека никој нема реагирано, затоа што на некој ова им одговара, зашто има многу слаби ученици што преку целата година имат слаби оценки, на крајот на екстерното
Дали на среќа, дали со знаење, не знам, вадат големи оценки и просекот им се покачува. Датумите уште не ги знаат точно, но стегаат палци уште не пол месец до крајот на учебната година, да ги поминат сите заедно тестирањата, а до тогаш дождот нема да им пречи. Со дождот децата повеќе ќе ги загреат столчињата со учење. Разликата меѓу учениците и студентите е во тоа што првите мораат да го научат материјалот за 12 предмети, а вторите можат да избираат колку испити ќе пријават во јуни. Мислата на ова беше да се намали процепот кон високото образование, постепено да се навикнуваат на оценување на целиот материјал. Но апсолутно нема никаква смисла тие да бидат оптоварени далеку повеќе отколку што се оптоварени студентите. Оценуваш колку некој е способен во текот на неколку денови напамет да ги научи одговорите на 200-300 прашања. Ваквиот начин на екстерно тестирање е без преседан, велат експертите. Тие не се согласуваат со вакви реформи, иако Европа ги има, треба правилно да се применуваат. Еве ги нивните анализи. Македонските основци и средношколци деновиве учат за јунската сесија. Се подготвуваат исто како за испит на факултет. Разликата меѓу учениците и студентите е во тоа што првите мораат да го научат материјалот за 12 предмети, а вторите можат да избираат колку испити ќе пријават во јуни. Колку најмногу испити во просек пријавуваат студентите на Природно-математичкиот факултет, го прашавме професорот Нинат Новковски. Типично би требало да биде некаде околу 6 испити, типично околу 4 испити пријавуваат. Значи по толку предмети оцениле дека ќе може да го совладеат материјалот за да добијат преодна оценка. Учениците немаат избор, мораат да ги учат сите предмети за екстерното тестирање. Смислата на ова беше да се намали процепот кон високото образование, постепено да се навикнуваат на оценување на целиот материјал. Но апсолутно нема никаква смисла тие да бидат оптоварени далеку повеќе отколку што се оптоварени студентите на факултетите. Задолжителното екстерно тестирање се воведе минатата година. Оценките влегоа во успехот на учениците, но процесот не помина совршено. Напротив, лани тестирањето го следеа многу грешки. Рокот за известување на учениците за кои предмети тие ќе ги полагаат беше скратен, односно нивното право да бидат информирани 7 дена однапред беше намалено на 3 или 4 денови, каде што ние ги оштетуваме учениците за мајки им 2 или 3 дена за подготовки на тестирањето. Рокот за приговори исто така беше скратен од 3 на 2 дена, а одложувањето кое што треба да биде до 30 минути во некои случаи со часови траеше. Значи ученици, особено замислете колку е потешкова за основци кои седат со часови во училницата не смеејќи ја да напуштат, чекајќи да почне екстерното тестирање. Екстерното предизвика многу реакции и дебати, која треба да биде крајната цел на тестирањето. Дали подобрување на квалитетот на образованието или да се користи како систем на казни. Може да имате наставник кој што е неквалитетен, кој што учениците имаат слаби оцени, бидејќи не успева да ги научи. Истовремено екстерното оценување покажува поклопување на неговите оцени со они од екстерното и автоматски тој наставник се покажува како објективен и може со самото тоа да добие зголемување на плата, зголемување во системот на напредување во кариерата и креира некои погрешни вредности во образовниот систем. Ова што се случува кај нас е еден тежок преседан кој што лошо ќе влие на образованието. Екстерното тестирање мора да биде насочено кон добивањето на таа мерка преку која што учениците ќе добијат некои дополнителни информации за своите постигања надвор од оценките што ги добиваат со континуираното оценување во текот на годината. Да видиме кои предмети учениците најдобро ги поминуваат, односно на кои предмети најдобри оцени добила. Да видиме дали има разлика и во кои предмети има најголема разлика меѓу оценките на екстерното тестирање и тие доделени од професорот. Да видиме во кои училишта кои се просеците во однос на оцените. Дали постои разлика меѓу училиштата во Скопје, во другите градови. Центарот за истражување и креирање политики направило истражување. Каков ефект има екстерното тестирање? Одговорот кој го добиле е дека наставниците се ставени на тапет
и дека за слабостите во системот единствено одговорни се професорите и никој друг. Значи само тие ги сносат последиците и тие можат да бидат казнети доколку се утврди дека се необјективни. И евентуално директорите создава притисок на наставниците, понатаму тој се пренесува и на учениците. Според Новковски, постојат еден куп различни методи да се измери објективноста на наставниците, а екстерното не смее да се користи како единица мерка за квалитет. Дури и постојат во голем број на земји специфични одредби во законите кои што забрануваат употреба на резултатите од екстерното оценување за други цели, пред се за рангирање на училиштата, а најверојатно никој не го забранил казнувањето на наставниците со закон затоа што досега немало таква пракса. Многу ученици, родители, професори лани реагирале до невладината Младински образовен форум. Барањата биле оценките од екстерното да не влезат во успехот на учениците. Биле собрани над 25.000 потписи, но попусто. Оно што го забележавме и често доаѓаше беа забелешки дека ние сакаме да поддржиме петицијата, важно е да се подобри екстерното, но за жал не можеме да се потпишеме затоа што не е страв. Имаше дури такви коментари каде што се покажува дека луѓето се чувствуваат небезбедно да се потпишат на петиција ако веруваат во неа. Од лани до оваа година многу малку е сменето во начинот на тестирање. Минатата година можните прашања не беа познати. Годинава, еден месец пред тестирањето, Министерството за образование ги објави прашањата по сите предмети. Според аналитичарите, однапред познати прашања нема да донесат реална слика за знаењето кое го стекнале учениците. Бидејќи во нашиот систем многу одговорности, многу импликации имаат наставниците и учениците, бидејќи тоа им влегува во нивниот успех. Има многу притисок. Притисокот е огромен и затоа се направи оваа форма која треба да биде некој олеснување за да се намали стресот. Но учениците меѓутоа не знам колку тој се намалува, можеби уште повеќе се зголемува и се оди до онаја форма на што се вика учење за тест. Ние со отворениот базен на прашања не ја тестираме објективноста на професорот, не тестираме применето знаење. Значи, објективноста на професорот не може да ја споредиш ако не оценуваш на знаењето што некој го стекнал од професорот, туку оценуваш колку некој е способен во текот на неколку денови напамет да ги научи одговорите на 200-300 прашања. Тоа се сосем различни нешта што се оценуваат. Новковски вели дека и на факултетите се повеќе се напушта традиционалниот начин на полагање на испити за целиот материјал и наместо учениците полека да се воведуваат во начинот на оценување во високото образование, тие на овој начин се враќаат назад. Обратно, во високото образование се повеќе оди тенденцијата кон континуираното оценување преку колоквиумите, преку активностите во текот на годината, а се помалку значење има испитот кој што секако е конечен, кој што ја дава главната мерка на постигањата, но далеку од тоа да биде единствената, туку како еден дел од системот со сите тие активности преку кои што се следи студентот во текот на целата година. Моите соговорници сметаат дека екстерното тестирање е добра реформа, ама ако биде добро поставена, како добар пример ја посочуваат Словенија. Во Словенија го користат за да го проценат квалитетот на знаењето со кој што се стекнува еден ученик. Значи ова, колку ги разбира информациите кои што ги добил. Кои се постигнувањата на ниво на ученици, на ниво на училишта, на ниво на предмети, да може да видиме каде ние каскаме, а каде сме најдобри, како да ги применуваме добрите техники во останатите предмети. Како се применува наставната методологија, дали добро се предава на учениците, дали тука треба одредени интервенции. Например, на секои 3 години се прави екстерно оценување, ретко кога има оценување на секоја година и ретко каде сите предмети се опфатени. И проблематично е колку можат нашите институции да направат секоја година по секој предмет, за секој оделение добри тестови на знаење, кои навистина ќе го мерат тоа што треба да го мерат. Дали поради изборите или поради некои други причини, но сепак најавените казни за наставниците, кај кои има големи разлики во оценките во дневник и тие на екстерното, не се реализираа.
Министерството го одложи казнувањето и наградувањето по барање на антикорупцијската комисија по изборите. За наставниците чии ученици покажале најдобри резултати се предвидени награди од 15% поголема плата, додека за оние со најлош успех платата ќе им биде олеснета за исто толков процент. Дали ова значи дека Министерството се повлекува од идејата да ги удри по джебот наставниците? Одговор не добивме. Оттаму решија за оваа тема да не учествуваат во КОТ. Оние кои ги поставувале и составувале прашањата од Министерството, верувам дека знаат што сакаат момчињата, затоа што постои такво прашање во екстерното тестирање. Сепак, ученици, ви посакувам и среќа и успех. Ви благодариме што бевте со КОТ.